Почитувани, денеска сакам да промовирам и презентирам еден моќен значаен проект за младите луѓе во Општина Велес. Проект кој што ќе обезбеди нови и поевтини домови за младите брачни двојки. Во наредниот мандат ќе обезбедиме 300 бесплатни градежни парцели кои ќе бидат наменети и понудени на младите брачни парови. На тој начин, младите ќе имаат можност да го решат едно од главните животни прашања, а тоа е обезбедување на дом за нив и за нивното семејство. Плацовите ќе бидат со површина од по 300 квадратни метри. Обезбедени се во местноста Каменот, во населбата зад Костурницата. Со овој проект, кој ќе биде разработен со соодветна програма, со динамика на реализација и услови, директно општината ќе им овозможи на младите луѓе од Велес кои го започнуваат својот заеднички живот, да се изградат собствен дом, во кој што ќе се развиваат и растат идните наши млади поколенија. Почитувани, веќе реализираните проекти на државно ниво Купи куќа, купи стан и купи куќа за млади се доказ дека ВМРО ДПМН води грижа за граѓаните и нивните потреби. Сакаме ваквите добри политики за младите да продолжат и во иднина, и на локално ниво, и тоа токму тука во нашиот Велес. За сето ова потребна е ваша подршка. Ве повикувам на 15 октомври да го изберете редниот број 13 за проектот Бесплатни плацови за млади брачни двојки и за уште 148 други проекти од новата програма што ви ја нудиве. Ви благодарам.